Околу еден час тала Џафери даваше исказ во обвинителството за организиран криминал за начинот на кој беше избран за председател на собранието на 27 април вечерта. Отворена истрага по гривичната пријава од битолското здружение на граѓани за почитување на прописи, зашто Џафери не беше расположен да коментира. Како и секој граѓанин на Република Македонија и јас како тала Џафери, повикан од соодветната надлежна институција, се одазвав на поканата како што е пропишано со процедура и тука по однос на тоа нема никаква разлика по однос на однесувањето. Од тоа здружение во обвинуваа дека сте избран насилно и со самоволие? Не, не моја обсег на размислување здружењето може да каже што сака. Истрагата е отворена по повеќе од една година од барањето, од причина што досега обвинителството не можеше да ја комплетира документацијата. Очекаше записникот од седницата на 27 април што треба да биде усвоен на пленарна седница, но бидејќи записникот година и пол не е ставен на дневен ред, истрагата е почната и без него. Обвинителството отвори истрага по пријава на битолско граѓанско здружение кое бараше да се испита начинот на кој Талат Џафери беше избран за председател на собранието. Бара да се истражи дали вечерта на 27 април се случило велепредавство, насилство и злоупотреба на службената должност. После Џафери во обвинителството пристигне под председателот Горан Мисовски, кој критичната вечер во тензична атмосфера го повика Ферид Мухич како најстар пратеник да ја стави на дневен ред точката за избор на председател на собранието. Мухич го стори тоа стоечки, а останатите пратеници од мнозинството со кревање на рака додека пратениците од ВМРО ДПМН скандираа пучи државен удар, го изгласаа Талат Џафери. За случајот претходно е сослушан и пратеникот Ферид Мухич, а не се исклучува можноста да бидат повикани и други пратеници кои присуствуваа на седницата на 27 април.